Imate vence iz Lužica, Lukića Petra. E, pozdrav, pozdrav, drago mi je. Može vas zareć, tako li? Eve, ide. Da, može. Da. Znači, prvo preda počneme so najavata na večerašnjava tema, bi sakal za členovite na Pčelarskoto združenje Matica Skopje jedno saopštenje. Da kažeme, znači, spored statutot, obvrzani sme barem еднаш годишно да се состанеме, значи собранието да изврши, значи да изврши увид во завршната сметка, финансиски план и се што е досега сработено. Така да затоа порано малце го закажувам, ова би било некаде отприлика на 30, значи на крајот на месецот, со тоа што овој циклус годинешен го завршуваме, но не значи дека остануваме тука. Јас мислам дека ќе продолжиме ние и во април. Така со интересни теми, со предавања, но циклусот до 31 би го завршиле со годишното собрание. Ние, иако извршивне увид во тоа, јас мене ми е припремено, значи извршниот одбор, надзорниот, имавне состанок, го погледа, значи нема никакви проблеми, нема забелешки, но сепак би сакал пред членовите на собранието како највисок орган да го представиме и со тоа да се изгласа и да видиме што има, што треба да додавеме, да отфрлиме и така. Значи, толку беше тоа е како информација. А сега, со вечерашната тема, значи, би сакал да го поканам нашиот вечерашен предавач, кој мислам дека ќе биде интересно предавањето, Сречко, господинот Сречко, да почне со предавањето, како што знаете. Значи, темата е имунитетот на пчелата и пчелните семејства со осврт на нозема церана. Повели Сречко, доколку се слушаме. Благодарам, рече. Добро вечер на сите, почитувани пчеларки и пчелари. Пред да ја започнам презентацијата, да ви ја преслав, да ви ја објаснам оваа слика која што ја гледате на екрано. Тоа е сликана во мојот двор. Пчела, се надевам дека беше мојата пчела на јаблонка. Во досегашното наше дружење, ние слушнавме изворени предавања, видовме прекрасни пчеларници, јас навистина сум воодушевено некои пчеларници кои со љубов се направени, поготово пчеларникот на нашиот колега од Куманово, кој не со број, него со имиња ги имаше напишано на сандуците. Видовме прекрасни техники и објаснување за пчеларење, видовме како може да се добијат сите пчелни производи, видовме како се одвива производството на матици, додавање на матици, формирање на нуклеуси, формирање на роеви и така натаму и така натаму, но одека има едно големо но, а тоа е дека сето ова што го видовме како техника и како добивање на пчелни производи можеме да го направиме само доколку имаме имунитетно здрави пчели. Што значи тоа? Тоа значи дека пчела која може нормално да го преживее својот работен век од 21 дена, хиерархиски поделена онака како што природата и ја дала улогата, а согласно со тоа во добра физичка кондиција и да ни ги донесе сите пчелни производи кои што ни се потребни и на нас, а секако и на неа. Значи, во ова предавање ќе нема технологии на пчеларење, ќе нема број на кошници, ќе нема килограми на добиени пчелни производи. Во ова предавање ќе има борба со невидлив непријател, кој предизвикува огромна и видлива штета не само на пчелите, туку и на пчеларниците, односно на целото општество заедно. Е, сега, како што најави председателот, тема на денешното предавање ќе биде имунитет на пчелата и пчелните заедници со осврт на најновите сознанија за делување на нозема церане. И дозволете конечно да се представам, јас сум Сречко Станковски од Пчеларското здружение Пчела од Куманово. Поради моите професионални задолжувања пред одењето во пензија, значи никогаш не сум бил веле пчелар. Не сум имал повеќе од 20 кошници, значи тука некаде околу 20 кошници сум ги чувал, но сето тоа е било доволно,
за да вишокот од пчелните производи го презентирам на, на нашиот пчеларски сајм Деновин за мед во Куманово со почеток од 2000 година кога што почнавме. И тука ги имам представено производите од ги имам представено пчелните производи како што се меѓу другото крем медот, како што е безалкохолниот прополис, комбинациите од мед и разни други овошја и така натаму и така натаму. Сега сум ориентиран на така наречено градско пчеларење. Значи овдека сум пред мојата куќа, 4 семејства имам од едната страна, 4 имам од другата страна, 2 се некаде во средината, а во овој момент пчелите се пребацени и кај мојот зетко изрази желба да, да стане пчелар и така заедно ги работиме, ги прошируваме и заедно се едуцираме. Кои се услови за добивање на пчелни производи? За да можеме да дискутираме за имунитет на пчелата, потребно е да имаме некои основни сознанија. И тоа, значи, треба да имаме здрави пчели и треба да имаме временски подобни услови за пчеларење. Вие сега знаете како е со овие климатските промени. Имаме климатски промени на глобално ниво и климатски промени на, на локално ниво. Меѓутоа, условите за да ги имаме сите овие, благодети од природата, потребно е барем малку да ја знаеме анатомијата на пчелата, за да знаеме што се случува внатре во пчелата, кога ја напаѓаат разни вируси, габи и бактерии, што исто се случува нормално и кај сите други животни, се случува и кај неја, и како таа може да се одбрани, односно како ние можеме да ѝ помогнеме да се одбрани од овие штетници. Еден краток само кратко подсетување. Пчелата е составена нели од три дела, три сегмента, тоа е главата, тоа е тораксот или градниот кош, тоа е абдоменот, тоа отприлике во другиот пресек изгледа вака, значи главата со мозокот, со усисниот апарат е тука, тораксот е во средниот дел и абдоменот се наоѓа на крајниот дел. Иначе во главата се наоѓа, значи покрај мозокот се наоѓаат жлезите, слушниот апарат, очниот апарат, апаратот за гледање, во тораксот се наоѓа аортата, се наоѓа крилните мускули, се наоѓа воздушното меурче, во стомашниот дел се наоѓаат стомашниот желудник, тенкото дебелото црево, се наоѓа малпигиевите цевчиња кои се врска помеѓу хемолимфата и стомашниот дел од цревата, бидејќи пчелата мора да ги елиминира нуспродуктите на согорувањето собствените, како и нуспродуктите на согорувањето кои што овие штетници ги прават внатре во пчелата. Околу стомашниот дел, околу абдоминалниот дел се наоѓа масното ткиво, кое што ја игра улогата на джигерот, односно она улога која што игра джигерот во човечкото организам, тоа е таа улога ја игра масното ткиво. И сега еве ќе покажеме една друга слика од Homo sapiens со човекот, тоа исто така составен од три сегмента како што е составена пчелата и како што се составени другите животни, значи има глава, има граден кош во кој што е сместен кај нас срцето и апаратот за дишење, а во стомашниот дел или да наречам фабриката за преработка се сместени сите други потребни органи. Некои имаат 4 екстремитети како што е човекот, пчела има 6 екстремитети, на некои креаторот им дал 8 екстремитети и така натаму и така натаму, се во зависност од улогата која што им ја дал креаторот. Еве, овие се слики две направени со така во мојот двор, тоа е пчела на јаболка и пчела на багремац. За да можеме да зборуваме за имунитетот на пчелата, прво треба да направиме некои основни запознавања. Прво е да видиме што означува зборот имунитет. Второ е кои фактори делуваат негативно на имунитетот на пчелата. И на крајот, кои фактори делуваат позитивно на имунитетот на пчелата, со една моја препорака до пчеларите. Меѓутоа, оваа препорака прва, она што ми текна после прегледувањето на овој труд кој што подосна ќе ви го презентирам,
ги очекувам вашите препореки, бидејќи повеќе глави се секако попаметни од една глава. Тоа што заедно ќе се договориме како препорака, можеме да го примениме во текот на, на пчеларската сезона, а здравје Боже некаде таму во есен, да повторно кога ќе почнеме со овие сесии, повторно да си ги кажеме позитивните и негативните страни од овие сознајања кои што денеска мислам дека би требало да ги, да ги добиеме. Е, сега да видиме што значи зборот имунитет. Зборот имунитет значи способност на некој жив организам да се справи со непријателите кои го напаѓаат. Оваа способност на организмот значи да произведе антитела, односно војска, која ќе го одбрани од напаѓачите. И сега јас ќе употребам малку некои жаргонски зборови, се надевам дека нема некој да се, да се навреди, за да можеме така сликовите малку подобро да ја објасниме ова состојба на имунитетот. И тоа значи таа способност на организмот, тој имунитет, значи производство на антитела, јас ја викам регуларна војска, тоа се белите крвни зрнца кај човекот, и специјална полиција, односно Т-лимфоцитите, кај исто така кај човекот. Е, сега, што значи ова регуларна полиција и што значи ова полициски специјалци? Значи, жаргонски ќе објаснам, малку така да се, да се, да се нашалиме. Значи, кога некој тело се инфицира, ова го зборувам за човекот, затоа што тука се направени испитувања, а истото, она поделба што ја дадов на три основни парцијални елементи на кои се делат животните, важи сигурно и за, за животните од пониска градба. Ова регуларна полиција значи дека, дека кога организмот ќе го нападнат некои непријатели, првите, првата регуларна војска се белите крвни зрнца кои доаѓаат, го заобиколуваат, го задушуваат и го дезинтегрираат и го праќаат онаму каде што треба да се, да се рециклира. Доколку ваквата улога на, на, на полицајците не е задоволена, односно непријателот се намножил внатре, тогаш има една меѓуфазна реакција, а тоа е некој ќе рече пали го ќумбетот, и тогаш се дига температура кај, кај топлокрвните животни, бидејќи знаеме дека вирусите не можат да останат на повеќе од 40-41 степен, настанува изумирање на, на вирусите и настанува некоја, да кажам, спасоносна реакција. Доколку и тоа не помогне, тогаш се активираат овие така наречени специјалци, Т-лимфоцити. Е, сега разликата помеѓу регуларни и овие полицајци, во наводници ги кажувам, и помеѓу овие специјалци полицајци, овие Т-лимфоцити не прашуваат. Тие прво удираат, а потоа прашуваат кое е зошто, и тука може да настане еден голем проблем. А проблемот е што ваквото удирање на овие Т-лимфоцити може да направи оштетување на некои други органи, и па медицината тоа го карактеризира како појава на лупус еритоматозис систематикус, што значи дека непознавање на собствениот елемент од овие Т-лимфоцити, и што рече еден професор од, од медицинскиот факултет, вели кој го реши овој проблем ќе добие на Нобелова награда. За жал, уште се уште никој не ја добил Нобеловата награда за ова. Сето ова е многу важно затоа што доколку погледнете нагоре и гледате се она што лета, доколку погледнете околу себе, гледате се она што се движи, доколку погледнете надолу, гледате се она што лази под земјата, и сите живи организми кои што не ги гледате, се живи организми, тоа значи дека сите тие обстанале на земјината топка благодарејќи на собствениот имунитет. Е, сега да видиме кои се негативни влијанија, односно како имунолошкиот систем на пчелата зависи од надворешните фактори. Јо, дека користам една слика која исто така ја најдов од едно истражување. Во средината е покажана пчелата и незиниот имунитет. И одека се дадени четири основни фактори кои што влијаат на имунитетот на пчелата. Тоа е, значи, во првиот фактор, тоа е стресот од природата. Тоа се климатските промени, краткотрајните климатски промени и долготрајните временски промени. Вториот фактор е ресурсите од природата, тоа е неквалитетниот полен и нектар и генетски модифицираните растенија. Не ги разглобуваме, меѓутоа ќе кажеме нешто и за тоа. Од штетниците, тука се вароата, господна трахеалниот крстележ, малата улична бубачка, додека од пчеларската пракса, бикин практик, и е пчеларската пракса, и тоа
ние знаеме многу да помогнеме на пчелата, но знаеме и многу да ја одмогнеме, односно да и наштетиме на имунитетот на пчелата. Сите овие четири фактори делуваат да се произведат вирални патогенези, а овие вирални патогенези се произнесуваат како вирусни патогенези, односно заболување поради вирусни напад од вирусите, габишни патогенези и бактериски патогенези. Кои штетници ја напаѓаат пчелата и се причина за нивното изумирање? Тоа се вирусите, нема да ги спомнуваме кои се, ги имате овде ка сите тука. Тоа се габите, нозема апис и нозема церане, тоа се бактериите, тоа се акарицидите, значи ако на сите овие напади кои што ги има пчелата ги додадеме акарицидите, а тие се два вида, значи акарицидите од природата, односно од прскањето, бидејќи со земјоделците не можеме да се договориме кога да се прска, како да се прска и со што да се прска, имаме големи загуби во пчеларството од акарицидите од пчеларството. Тука се и акарицидите од нашите прскања против вароата и другите штетници. Ако на сето тоа ги додадеме прегледите, ги додадеме димењата, ги додадеме транспортот, тогаш јасно е дека резултата е се јавува стрескат пчелите, доаѓа до пад на имунитетот на пчелите, а вие знаете дека имунитетот не само кај пчелите, туку и кај човекот. Чим дојде до пад на имунитетот на пчелите, на човекот, јасно е дека кај пчелите доаѓа до намалување на бројот на возрастни и млади пчели, значи се разрушува она генерацијска структура, а ние видовме во една македонска, на нашиот професор дисертација, дека пчелите кои што се под вакви, живеат по вакви околности, живеат некаде 12 до 14 дена, што значи дека комплетно е разрушена на генерацијска структура што имаме од 0 до 3 беби пчела, од 3 дена до 7 дена чистачка, од 7 дена до 12 дена хранителка, од 12 дена до 16 излетнички, од 16 до 21 водоноша. Сето тоа се разрушува, веќе не се знае кој што е во целата таа работа и нормално е дека сето тоа презентира со еден така наречен колапс дисордер, што значи пропаѓање на пчелната заедница. Кои се сега да ги разгледаме поединечно, да се задржиме на вирусите како влијаат на имунитетот, па потоа ќе се задржиме како габите делуваат на имунитетот и на крај ќе кажеме како вароата делува на имунитетот на пчелата. Да видиме кои се карактеристиките на вирусите и каква штета прават на пчелите. Вирусите имаат способност да се размножуваат само внатре во жива клетка. Значи, тие не може да обстанат сами надвор, на ним е потребна живата клетка наша или на пчелата, за да можат да влезат внатре и да се размножуваат. Имаат способност да мутира, односно да се менува. Да се малку овака пошегувам, уште некаде во февруар, март месец имав мислам дека има предавање кај нашите пчелари во Куманово и со другарите, вака што прав пчеларите прав муавет. Моето прашање беше, знаете ли зашто се вика COVID-19? Сите рекоа, да, затоа што 2019 година е откриен. Не, реков, затоа што ова име 19-та мутација. На шега, меѓутоа се испостави дека сето тоа е вистина. И сега имаме, не знам, британски, па оваков, па јужноафрикански, па аргентински, така натаму и така натаму. Ваквата мутација значи дека го одржува генетискиот континуитет, што се остварува преку наследување. Што значи се тоа ова? Ова значи дека кога ќе влезе во келијата, нашиот организам, односно организмот на пчелата ќе се бори против неа, таа го ја прима таа информација, го пренесува генетскиот континуитет и може на некој начин да предизвика отпорност, односно неизвено мутирање во сосем друг правец да се одбрани од тоа. Како пример, бидејќи направено истражување, ќе го земам вирусот на COVID за да објасниме, да добиеме некоја сликовита представа што се случува во клетките на пчелата. Еве го вирусот на COVID. Вирусот на COVID на овие пипала, еве тука некаде, има глукозид, значи има некој шекер. Испитувањето покажува кога тој ќе се залепи за клетката со оваа страна, каде што е шекерчето, нашите клетки, бидејќи секоја клетка и клетките на пчелата се многу гладни за шекер.
Почувствува шекерот, се отвара, тој влегува внатре и ја користи рибонуклеинската киселина за своето размножување. Користејќи ја така, значи рибонуклеинската киселина, тој прави штета. Еве штетата ја добиваме во вид на деформирани крила, а тоа се е предизвикано од вирусот Deforming Virus, кој што го открија израелците и покажа што отприлике значи деформирање на крилата кај пчелата, доколку вирусите влезат и ги нападнат келиите на пчелата. Е, сега да видиме кои карактеристики се на габите. Јас две габите ги зедов, ноземата ја зедов како заедничка нозема, под ознака нозема суспекта, и каква штета прават на пчелите. Ова е наша позната слика. Знаеме дека нашата нозема, нозема апис, се развива во епителот на средното и дебелото цево, прави проблеми, цевата не може да перзистираат, да се движат, и доколку пчелата не може да излезе надвор, имаме повеќе студени денови, та дефицитира внатре, се истресува внатре на рамовите, на медот и така натаму, ни прави штети. Како се констатира дека постојат габи во дуоденумот на пчелата? Едноставно се земе пчелата, таа пчела која ќе го испушти осилото, со пинцета се фаќа, се повлекува, и доколку се добие ваква боја, темножоделникава боја, тоа значи дека цревото е чисто, односно нема спори од нозема, а додека цревото е вакво бело, тоа значи дека цревото е исполнето со спори, акумулирани спори, и сега дебелата микроскопска анализа треба да ни покаже дали се тоа спори од нозема церане или од нозема апис. Е, сега да се осврнам на најновите сезнанија за делувањето на нозема церане. Ова најново сознание за делувањето на нозема церане е објавено на 18.2.2002 година, значи 2001 година, се извинувам, тоа значи сега пред неколку недели. Една недела после тоа е објавено во часописи и направено е од институт IRS, ова е Agriculture Research Service од Соединетите Американски држави, во Белсфилд, во Мериленд. По мене, по моето скромно познавање на пчеларството, тоа е еден од најголемите светски институти за испитување на пчеларство. Овој труд е објавен во PLOS Pathogen списанието. Оние кои што сакаат да го прочитаат во оригинал, може да им го доставам линкот. Јас во овој дел само ќе се заклучам на заклучок од ова истражување. Ќе се задржиме само на оној дел кој што е абстрактот, резимето, и она што авторите сакат во воведното излагање да го кажат, додека она методите, секвенците и така натаму, тоа ќе го ставиме за оние кои што се постручни од нас пчеларите, за да може да ни кажат што е и како се работи. Значи, по абстрактот ќе се задржиме која е улогата на железото, бидејќи абстрактот ќе ни кажува што е проблемот, а потоа ќе се задржиме која е улогата на железото во функционирање на живиот свет, бидејќи ако направиме споредба каква улога на железото во функционирањето на клетките кај човекот, аналогно на тоа е начинот на функционирање на железото во клетките на пчелата. И на крај, една препорака како да помогнеме на пчелата, како да ѝ помогнеме. Како што реков, таа препорака ќе биде од сите нас и да видиме како тоа можеме да го направиме. Значи, што е заклучок на истражувањето? Во првите редови од ова истражување е кажена следната реченица. Во моментот нема достапен ефикасен третман против нозема церане. Што ова значи? Понатамошното испитување покажало дека железото е необходен нутриент за преживување на домакинот и патогените кои живеат во него. Кратко објаснување, на што ни треба, ќе отидеме во самопослуга, ќе отидеме во некој мол, во некој, да кажеме, ресторан, ќе си купиме, пчелата ќе отиде во природата, ќе земе од нектарот, ќе земе од полена, ќе земе од прополисот, оно што на неја ја потребно, додека патогените кои живеат во нас и кои живеат во пчелата, тие немаат ни молови, немаат ни
ресторани ни самопослуги, тие го взимаат она што е во нас, односно она што е во пчелата. Резултатите покажале дека инфекцијата од нозема церане предизвикува недостаток на железо и регулација на протеинот трансферин кај пчелата, кој пак е необходно за нормално функционирање на нозема церане. Е сега, протеинот трансферин е исто така, исти таков протеин кај човекот, тоа е протеинот хемоглобин, за него ќе се задржиме подоцна и ќе го објасниме која е улогата на хемоглобинот, а аналогно на тоа ќе биде која е улогата на трансферинот кај пчелата. Значи, на нозема церане и е потребно да земе железо од пчелата и ја осакатува за тоа железо, а бидејќи знаеме дека железото е носител на кислородот, ќе видиме каква штета и прави нозема церане со земањето на железото од пчелата. Ова студија предлага нова стратегија за лечење на болестите кај пчелите и треба да биде од интерес, односно да ги заинтересира, и треба да биде од интерес, значи, за истражувачите, постдипломците и пчеларите. Кога ја прочитав оваа реченица, да ви кажам, станав на вистина горд, а се надевам дека и вие, сите пчелари, ќе бидете горди една ваква студија на ниво на докторска дисертација и повеќе од тоа, да се обраќа кон пчеларите, дека треба да им биде како од интерес за понатамошно истражување што може во овој момент да се направи. И тука, од тука ми дојде она моја идеја како предлог што можеме да направиме, а за тоа, како што реков, на крајот ќе се договориме, бидејќи повеќе глави се попаметни од една. И на крајот вели дека нозема церане се пренесува преко фекално-орален пат, преко храна, вода или контаминирани сотови. Вегетативниот стадиум на нозема церане се размножува во епителот на клетките од луменот на средното од и дебелото цево, додека нозема церане се размножува во епителот низ целото тело на пчелата. Ако се сеќавате во предпрошлата дискусија, јас едно збор и реков дека 2002 година шпанците ја открија нозема церане на европското тло, 2005 година овој институт, кој што ви го покажа предходно IRS US, со слика во 2005 година покажа дека нозема церане се размножува и во епителот на малпигиевите цевчиња, а додека пак студијата од германците од 2005 до 2010 година, објавена во, мислам, некаде во мај, на десета страна, исто така со електронски микроскоп, беше покажано дека спорите од нозема церане се најдени и во мозокот на пчелата, се најдени и во гландиалните жлези, односно во сите жлези, е најдена во сите органи, па дури е најдена и во епителот на масното ткиво на пчелата, кој што рековме ја игра улога на джигерот кај човекот. Ако се сеќавате, минатиот пат ќе го спомнам Батеване, тој рече дека хигиената е необходна во врска со ова, бидејќи се пренесува преку фекален орален пат и ќе се задржа малку и на таа хигиена во врска со тоа. Што значи се тоа? Ова значи дека инфекцијата од нозема церане, 30 до 50 милиони спори за две недели, кои имаат овие спори рок на трајање 2 години, значи за две недели може комплетно да го уништи пчелното семејство, а со тоа сукцесивно може да посматрате како едно по едно семејство ви се уништуваат од инфицираност од нозема церане, бидејќи е способна за две недели, како што реков, да ја уништат пчелата. Предизвиканите оштетувања на малпигивите цевчиња фактички го спречува диализирањето на пчелата, значи од хемолимфата, вишокот на штетни материи, од согорувањето и на пчелата за незиниот живот, а исто така на овие штетниците кои што се внатре, тие нуспродукти треба да се исфрлат, меѓутоа доколку малпигивите цевчиња работат споро или не работат како што треба, нормално е дека престава обторување на пчелата и дека таа пчела не може да го доживее комплетно својот оној животен век од 20 работен животен век од 21 ден.
Е, сега да видиме која е улогата на железото во функционирањето на живиот свет, за да можеме да разбереме што се случува внатре во, во ткивото на пчелата. Улогата на железото во клетките кај човекот е хемоглобинот. Значи, протеинот хемоглобин ја врши улогата на, на трансферот, на вржувањето на кислородот, и кислородот е потребен да го однесе до сите клетки. Вие знаете дека никоја ракета не може да полета ако не се потроши огромно количество на кислород да го согори горивото, така и на клетките, нашите клетки, и на клетката на пчелата ѝ е потребен кислородот за да може да направи согорување на шекерите кои ќе ѝ дадат енергија, снага за да може да уфрлиме во она што се вели редукторот, да го бациме во во четврта брзина и за да може да работиме онака под максимално оптеретување. Овој, оно што хемоглобинот го работи кај човекот, тоа е протеинот трансферин кај пчелата, значи тој го содржи железото. И тоа железо и е потребно сега на ноземаце ране, затоа што таа, како што реков, не може да отиде во самопослуга да си купи што ќе и треба, и го зима од нас, односно го зима од пчелата. Одземеното железо од пчелата, јас го велам украдено од нозема суспекта, од двете ноземи, предизвикува оштетување на различни физиолошки функции. Значи, предизвикува оштетување на метаболитички процеси на сите органи, предизвикува енергетски стрес, предизвикува намалување на телесната тежина, намалување на животниот век, она што го рековме, генерацијската структура, химоноптерското однесување на, на пчелата, разрушување на генерацијската структура во колонијата и конечно доаѓа до пад на имунитетот на пчелата. А падот на имунитетот, знаете што значи? Значи дека пчелата, односно ние и ние луѓето, не можеме да се справиме со разноразни болести кои што не напаѓаат и нас и пчелата. Е, сега, мене што прво ми падна, препорака како да и помогнеме, како да и помогнеме на пчелата во една ваква. Во вториот ред од ова студија е ова реченица. Вели, забранета е употреба на антибиотици, односно фумагелинот. Старите пчелари се сеќаваат дека пред 30-ти на години ние го употребувавме фумагелинот како, како превентива против нозема апис. Европската унија во Европа ја забрани употребата на фумагелинот, а согласно со тоа и комплетната употреба на антибиотици кај пчелата од две причини. Првата причина е што кај топлокрвните животни можеме да направиме овај споредба колку и како и да направиме дозирање за било кој антибиотик. Си направени испитување и е кажано дека до 2 годишна возраст, односно телесна тежина, например, може да се употребува од тој антибиотик или од тој лек, 2 милиграма по килограм телесна тежина, до 18 години може да биде до 10 милиграми, како пример, до, не знам, 40 години толку и до таа телесна тежина, понатаму може да се употребуваат може би по 100-200 милиграми од тој антибиотик. Ние тоа кај пчелата не можеме да го направиме, затоа што имаме прво, имаме различна генерацијска структура, кај пчелите, пчелите може да бидат и од различна тежина, все во зависност од кој труд излегуваат пчелите, односно од кој труд се оплодени јајцата кои што матицата ги несе. Втора работа е, имаме различна тежинска генерацијска структура, тука е матицата, тука е трутот, тука се пчелите, тука се пчелите работнички. И од тој контекст не можеме ова да го примениме. Втората причина зошто е се забранети антибиотиците, односно зошто е забранет фумагелинот кај пчелите, е неговата многу брза резистенција. Што значи ова? Штетниците брзо стануваат резистентни на фумагелинот, видовте она и дури и вирусите ја имаат способност да ја меморираат околината, да пренесат што е штетно за нив. Исто тоа може да го направат, да кажем, и по сложените клетошни организми.
Ние кога го потребувавме фумагилината, една година добивавме добри резултати, втората година резултатите беа послаби, па производителот велеше зголемете ја количината, па ја зголемувавме количината, односно дозата, па втората година исто ни се повторуваше, па третата година пак ја зголемувавме количината, се додекаш шестата и седмата година не ги потепавме пчелите, односно не направивме, да кажам, ова штета во пчеларникот, не согледиви штети во пчеларникот, со употреба на антибиотици. Значи, забраната е употреба на антибиотици, а согласно со тоа и фумагилинот. Да се вратиме сега да се посетиме на делот од судијата, кој што вели дека и пчеларите треба на некој начин, аз тоа така го толкувам да помогнат, а тоа треба да изнајдеме модус, ја тоа го вака преформулирам, да изнајдеме модус како да го надокнадиме недостатокот на железото кај пчелата, оно што е украдено од двете ноземи, ноземи суспекта. Е, сега да направам еден краток осврт. Сите ние сме биле во некое лабораториско испитување и кој ќе ги добиеме резултатите, таму пишува број на еритроцити е толку, број на леукоцити е толку, број на, не знам, тромбоцити е толку, хемоглобинот ви е толку, го носиме резултатот кај лекарот вели да вие сте слабокрвен, хемоглобинот ви е падна, треба да примате или некој суплемент на железо, или на во вид на инекција, затоа што железото е многу битно. Железото е многу битно, тој, како што реков, го вржува кислородот и го пренесува до сите клетки. Но во медицината вели дека прекумерната употреба на железото како хемиски суплемент има токсичен ефект и може да предизвика келиска смрт. Значи, суплементот како железо ние не можеме да го применуваме кај пчелата. Што можеме да направиме? Треба да се вратиме кон природата и кон добрата пчеларска пракса. Не знаејќи го овој труд, јас веќе подолго време пчелите ги прегледувам со чај од коприва како додаток, исто така и во сируп, и дезинфекцијата како додаток, значи во сирупот, а дезинфекцијата на целиот пчеларски прибор, хранилките и полеталките се прави со нормално дезинфекциони средства. Еве сега пак ќе го спомнам Патеване, тој во едно излагање рече дека исто така една друга габа прави проблем, исто така една друга габа прави проблем во пчеларството, а тоа е Аспергилус нигер, тоа е така наречената црна мувла која имаме и во кујните, имаме и во овој, кажи го, во купатилата. Та веќе наназад некаде 100 години интензивно се употребува во индустријата, затоа што од неа се, со присуство на шеќер, од неа се добива цитрик ацид, односно лимунската киселина. Меѓутоа, таа во нашите хранилки, бидејќи тука е нели шербетот, шеќерот, во нашите хранилки, поради леењето на хранилките, се зафаќа по ивиците и многу тешко се чисти. Затоа, да го кажам Патеване, неопходна е дезинфекција, значи не само хранилките, него е неопходна дезинфекцијата и на полеталките. Пред секоја започнување на прихрана на пчелните семејства, сега, значи кога ќе ни дојде редот, обавезно да се стават нови, односно чисти хранилки, кои што јас обично ги дезинфицирам со водород пероксид, бидејќи водородот пероксид е, како да кажам, не остава никакви мириси, доста е ефикасен, го употребувам и за дезинфекција во градинаството, подосно ќе видите како ги дезинфицирам со водород пероксид полеталките. А особено е ефикасен 70% алкохол, бидејќи тој не само што е уништува ноземата церане и ова Аспергилус нигер, туку ги уништува и спорите, бидејќи успева да продре во нивната мембрана и да ги уништи спорите комплетно. Е, сега, накратко само да направам едно резиме. Шема на влијање кој е на вароата како вектор и другите фактори во животниот циклус на пчелата.
како резиме, значи, од влијанието на природата, пестицидите и природата, акарицидите во земјоделието, генетски модифицираните растенија, климатските промени, пчеларскиот момент прави да ни ослабне имунитетот на пчелата, да зајакне варовата, која што ќе може да направи нормално специфични патогенези, а тие специфични патогенези дозволуваат вирусите, габите и бактериите да влезат во организмот, и во нашиот организам и во организмот во пчелата. Како нуспродукти на нивниот живот, на нивната работа, тие производуваат токсини, кои токсини пак мора да бидат елиминирани, ако сакаме нормално да остане и пчелата и ние во живот. Тие токсини се елиминираат со така наречена ензимска детоксикација. Значи, доколку ензимската детоксикација така пчелите е способна да ги елиминира овие токсини, тогаш велиме дека имаме имунитет кај пчелата, односно нормално имунитет кај човекот. Доколку не е способна навремено да го да ја направи таа ензимска детоксикација, тогаш се појавуваат болести кај пчелата. Каква штета прави вароа кај пчелата, да се подсетиме? Ова е обшто е познато, ја мислам дека го ова дискутирав и на еден од претходните дискусии во кога се дискутираше за вароата. Ова е од трудот на господинот Ремзи од Мерилинскиот институт, факултет. Тој во неговата докторска дисертација покажа дека вароата во затвореното легло се приклештува на третиот пршлен од левата страна. Јас тогаш реков дека 70%, но е ово дека тоа е 60,58%, точниот податок од докторската дисертација, додека 21% се приклучува на третиот пршлен од десната страна, а овие другите проценти кој каде дофати. И во таа студија е покажано како е направено целокупната ова анализа. Е, сега да видиме кои фактори позитивно влијаат врз имунитетот на пчелата. Квалитетен и разновртен полен. Тоа е медот, бидејќи тоа карактеризира литологијата на почвата. Што значи тоа? Дека медот треба да го користиме, значи медот, автохтониот мед, онаму каде што пчелариме, и тој истиот мед да им го даваме на пчелата, бидејќи тој е типичната карактеристика на литологијата на пчела, на почвата. Вие во некои светски референтни лаборатории може да им донесете тегла мед и тие ќе ви кажат од кој регион и од кој подрачје медот по однос на хемискиот состав, односно на хемиски елементи кои се во медот, бидејќи хемиските елементи ја кажуваат литологијата на почвата. Исто така мора да имаме квалитетен и разновиден полен. Што значи ова? Значи квалитетен полен кој што не е буџосан, кој што е, да кажем, разновиден, од повеќе полифлорен, да ви кажеме на кратка случка што имам најдено и некаде прочитано, американците кај нив поради огромните плантажи кои имаат, кај нив се повеќе се соочуваат не со разнороден, него со еднороден полен, и тој заклучи дека тој еднороден полен и представува пречка во развојот на пчелните семејства, односно во производството на квалитетни матици. Па земале полен, увезле разновиден полен од Англија, направиле тестирање, прикранувале пчелни семејства и матици со полен од Англија, и во студијата кажуваат дека резултатите им биле нула или близки до нула. Што значи дека треба да се користи разновиден полен од собствените ресурси, односно од собствената локација, како што и треба да се огледуваат автохтони пчели кои што се развиени на кои што ја знаат околината и се развиени и генетски го имаат примено кодот за имунитет и како да се справат со автохтоните болести. И втората работа е пчеларскиот менеджмент. За пчеларскиот менеджмент има многу да се зборува и тука само накратко ќе кажеме, тоа е добрата пчеларска пракса и услов за здрави пчелни семејства. Што значи тоа? Тоа значи дека добра локација на пчелите, што почисни лектови, суво и безлага место, немешање на рамови, ова посебно го потенцирам во сите мои дискусии кога зборуваме општо за пчелите, за здравјето на пчелите, и
и за имунитетот на пчелата. Што значи ова немешање на рамови? Немешањето на рамови значи она од овој рам ставам, појачувам таму, па од тука ги појачувам другите, па ги стресувам од овој санду пчелите ваму, па од тука ги стресувам таму. Што правиме ние со ова? Ние фактички со ова ја вкрстуваме вароата. Вароата наместо да се размножува во нашите улишта од се поблиску и поблиску сродство, ние ја вкрстуваме вароата, ја правиме се појака и појака, а со појака вароа ни бара и појаки хемиски средства за да може да ја сузбиваме. Ова другото значи квалитетна храна со антигабишни, антибактериски лекарства, нозицид, јодни препарати. Да ви кажам дека јас користам исклучиво користам органски препарати кај мене во пчеларството, наназад веќе 15-20 години, и ќе ви кажам кои се се тие препарати. За оние кои што имаат пчеларник, кои што нема протечна вода, значи потребно е секогаш да имаат нозицид или јодни препарати за да направат дезинфекцијата, односно да ги елиминира оние габи, поготово Aspergillus niger, кој се јавува и на камењата, кој се јавува и на оние даски каде што тече водата и така натаму. Препаратите од жалфија кои што ги користам, препарати од домашно оригано, матурка и други органски препарати. Задолжителна е стерилизацијата на опремата со 80% на оцетна киселина на рамовите и нивни пари. И една од најважните особини која секогаш ја потенцирам и веќе сум најверојатно и досаден на и кај нашите пчелари во Куманово, а секогаш веројатно и на вас кои ме слушале неколку пати, тоа е избор на матици со вароа, отпорност према вароа, односно со хигиенски особини. Изборот на матици со хигиенски особини. Е сега, пред да презентирам како треба да се дојде до ваков избор, ќе ви ја раскажам при една мала приказка. Значи, декаде 98 година, 1998 година, ние имаме чест да го угостиме професорот од Мичигенскиот универзитет Роберт Хупи Гарнер, кој тој време беше, според моите пак скромни пчеларски познавања, број 1 во Соединетите Американски држави, подоцна по пензионирањето, значи за пчеларство, подоцна по пензионирањето беше председател на професионалните пчеларски здруженија на Соединетите Американски држави, значи една врвна функција. Тој кога дојде кај нас, кога отидовме на со него, се извинувам што прекинувам, со него изведовме првото вештачко осеменување на матици, ни покажа како тоа се работи и ни кажа дека најбитна карактерна особина за избор на родоначалничко друштво е матиците да имаат, односно пчелите да имаат матици кои даваат пчели со хигиенско одесување. Што значише тоа? На пчеларникот кога отидовме, тој крена едно рамче кој што за поклопено легло, зема една чепкалка, пробуши 10 на 10 затворени легла и рече, утре ќе дојдеме, ако сите овие легла се исчистени, ако ларвите се извадени, значи ова друштво има карактерни особини, хигиенски и од него треба да се изведуваат матици. Наредниот ден кога дојдовме тамо, некаде околу 90% од затвореното пчелно легло пробушено беше исчистено и тој рече да, ова од ова може да излекувате да ви служи како родоначалничко друштво за избор на матици. Подосна двајца ентомолози Харби Харис, мислам дека беа тие, го објасни овој механизам на ВХС кај пчелите како тој функционира. И тој функционира вака. Значи во затворената дента пред затварањето на ларвата, вароата влегува внатре, келијата се затвора, вароата овдека внатре ги снесува јајцата, се изведуваат вароите тука внатре, значи тука се јајцата, а на овој дел овдека, на крајниот дел, на поклапачето, е фецесот од вароата и од ларвите. Е сега, пчелите кои што имаат ВХС, механизам, ВХС карактеристики, тие по феромонот и на вароите, меѓутоа треба да има група од варои кои што се групирани повеќе, за да може пчелите сето тоа да го насетат, и по овој фецесот кој што и тука го насетуваат, ја отвораат
го отворат ова ларва, ларвата е вадат надвор, матичната вароа, односно мајката вороа излегува надвор и таа ќе се обиде уште еднаш да влезе во некоја друга, во некоја друга келија, се извино, додека пак поради неразвиеност ларвите, односно поради неразвиеност вароите угинуваат. Што се добива со ова? Со ова се добива дека 80% до 95-97% од вароите кои што излигуваат од одека остануваат непродуктивни. Зошто? Затоа што само 80% од мајката вароа е способна само еднаш да снесе јајца, некаде до 17% до 19% може да снесе јајца, односно да донесе уште едно поколение, две, додека многу, многу ретко еден ертен до 2% од мајката вороа може и да донесе и трето поколение. Значи, ваквата мајка вороа, која што 80% е нерепродуктивна, влегува во друга келија, таа веќе не може да не е репродуктивна, не може да носи јајца овдека, може само да ја оштети оваа ларва, а значи не може овие другите 4-5 варои да се пренесат на другите. Е сега, ако се земе дека 80% пак од вароите се внатре во келиите, а само 10 до 20% ние ги гледаме на грбовите на пчелата, тогаш помножено со ова ќе можеме да добиеме дека и мајки ваков ВХС механизам кај пчелите, тогаш јасно е дека треба да направиме таков избор, односно да избереме матици кои имаат ВХС карактеристики. Е, тој механизам може да се препознае вака, ова е заклопена една келија, овдека е доаѓа келијата која започнува да се отклопува, а овдека ја гледате келијата која што пчелите ја отклопиле и повторно ја заклопиле, прикажано микроскопски тоа изгледа како еден лош шнајдер да закрпил некоја да кажем некоја искинато палто и тој го закрпил тука и по тоа се познава. Е се овие двајца пропишале механизам како се тоа да се направи и тој механизам е во неколку чекори. Меѓутоа тоа за мене беше механизам малку покомплициран, бараше некој одредена апаратура. Јас повторно стапив во контакт, тоа е значи мојот допис со професорот Хупи Гарнер уште пред 15-20 години и затоа велам досаден сум затоа што постојано го повторувам и му велам професоре, за мене е лесно, ги видовте моите 4 од едната страна, 4 од другата, 2, 10 пчелни семејства. Денеска ќе седнам, супругата ќе ми го донесе кафенцето, јас си седнам позади пчелите, обожавам да го дишам испарувањето од нектарот, од поленот, од прополисот, значи тоа е една вистинска апитерапија. Денеска, сркајќи го кафенцето, ќе прегледам една, ќе видам кои се закрпени, кои не се закрпени кели со лупа, утре ќе ја прегледам втората кошница, па третиот ден, третата и десетиот ден ќе дојдам на крај и ќе можам да заклучам од кое пчелно семејство да изберам пчелно семејство како родоначалничко друштво. Велам што со моите пријатели, што со Бранко, што со Боро, што со да кажам Тасевски и така натаму и така натаму, што со Славе кои имаат по 150, 200, 250 пчелни семејства. Како тие да дојдат, која колонија им е добра за родоначалничко друштво. И тој како секој професор кој што е паметен, вели вака, ова само ќе ви го прераскажам, оние кои што знаат англиски сигурно го прочитале и го разбрале, вели тестирањето против отпорност против вороа, навистина е тешко, вика, може би не е непотребно, односно е непотребно така. Вика, оно што треба да се бара е релативната промена на популацијата на вороа во целото време, вика. Доколку популацијата на вороа, она панатата вороа што е долу, вика, не се зголемува или незнато се зголемува, тогаш таа колонија има отпорност кон вароата, односно има хигиенско однесување, а со тоа и према вароата. И таа вика треба да се земе како генерација од која што, односно да се земе за расплод за наредните генерации. Најлесен начин е тоа, тоа не го покаже и претходното предавање, е со тестирањето со шекер во прах или тестирањето со алкохол, али се она што треба да се посмата целото време е бројот на кажи го паднатите варои.
Што значи ова? Ова значи дека вие постојано го броите бројот на треба да го броите паднатите бројот на паднатите врои. Јас се тирам со КАС-81 и некаде 2000 година на сите 10 пчелни семејства, значи еден месец секој ден во 18 часот го броев бројот на паднатите врои и беше многу интересантно и да се направи анализа околу сето тоа како одеше бројот на паднатите врои во врои јадејќи го касот, а тој одеше. Значи ако имавме еден ден 20, 30 па 40, па доаѓаше наредниот ден пак 30, 20, па наредниот ден пак 30 пак 40 и така натаму и дојде до одреден заклучок дека со касот тестирањето со касот против вароа пчелата земајки го шеќерниот сируп за да го инвертира го става над главата над леглото каде што температурата е најголема тука го држи 3 дена и во 3 после третиот ден повторно го зема како инвертиран го пренесува на друго место, значи јадејќи го касам, таа повторно ги уништува вароите и затоа секој трето ден имав шпис на диаграмот. Е сега, кои се вектори кои делуваат на имуношкиот систем и како да се неутрализираат како еден рекапитулар на целото ова предавање? Тоа се вирусите, кои негативно делуваат на имуношкиот систем на пчелата. Колеги и пчелари, да се разбереме, нема спас од вирусите. Нема лек од вирусите, освен собствениот имунитет. Значи, работејќи на собствениот имунитет, ние пчеларите мора да работиме и на собствениот имунитет на пчелата, бидејќи само собствениот имунитет може да не спаси и нас, и пчелата од сите овие недачи кои не задесуваат. Гамите се неутрализираат со примена на препарати, бидејќи тие се повозрасни, да кажам, покрупни посложени организми. Јас користам жалфија домашна, користам оригано домашно, користам чај од коприва и друг пчеларски менеджмент. Бактериите се неутрализираат исто така со примена на препарати, со касот или со други антибактериски или хербални препарати. Крлежите се неутрализираат со примена на препарати како што се касот, рамградежникот го користам од две причини. Прво го користам како контрола за вароата, второ го користам за вадење на трутовско млеко. Трутовското млеко, значи сега во пролетниот период го изведам, го ставам во станот за дубоко замрзнување и додека го имам, во чајот по една суплена кашика трутовското млеко и мислам дека трутовското млеко е па сега да кажам пандан на матичната млеч по хемичкиот состав и по лековите својства. Тука се значи оксалната мравјата, оксалната киселина, реков тимолот и други органски препарати. Другите штетници постојат други менеджменти како се фаќаат и комплетно на крајот е пчеларскиот менеджмент. Како ги правам сите прегледи во улиштите, односно кошниците. Нормално со дивилка, со дивилката и со прскалка. Во прскалката, задолжително, веќе наназад, може би 8-10 години, ставам чај од жалфија, маточина или домашно оригано. Еве ја сликата, значи инспирирана од она што каже Батеване, и полеталките обавезно да ги дезинфицираме. Сите оние кои што имаат вакви полеталки, како што ги имаме ние, со механизам, сте сигурно се забележили дека помеѓу полеталката и телото на пчелишките им паѓа поленот. Овој полен, доколку го фати дождот, тој ќе фати буѓа, тука е Aspergillus niger, а тој таа буѓа ќе се пренесе и на пчелата, и пчелата ќе го пренесе во внатре во улиштето. Што се однесува до оваа спора, научниците, должен сум да ви кажам, дека научниците направиле испитување и кажале дека оваа спора е безопасна за човекот, не кажале дали е безопасна за пчелата, вела дека е безопасна за човекот, но таму, знаете, долу со многу мали букви има напишано, доколку луѓето имаат слаби имунитет или патат од некои неспецифични болести, може да предизвика некои пулмонални заболувања. Значи тоа е со мали и ситни букви напишано од дозола. И затоа е потребна обавезна дезинфикација на полеталките и дезинфикација, како што реков, на внатре на хранилките,
ние се спремаме сето тоа сега ги переме, ги чистиме и ќе ги дезинфицираме. Алкохол е во Македонија тешко да се набави, за дури пак тешко ние да го набавиме и за правењето на прополисот, бидејќи постои закон дека алкохолот како запалива течност треба се чува да се чува во бункери, а тоа значи дека аптеките немаат такви одделени посебни бункери во кои што се чуваат, и кај нас многу ретко, не знам дека кажа другите пчелари, многу ретко може да се набави алкохолот. Меѓутоа водород пероксид е изварено средство. Е, сега, во ова, значи, боцичка имам ставено 1:1 водород пероксид и дистилирана вода и ги имам попрскано сите, па дори и малку знатре, бидејќи ова е полумедиште, челите се на ладно сега се тука во клубето, ги имам попрскано сите, полеталки и нормално треба да се отстрани поленот кој што пчелите веќе интензивно, го внесуваат внатре. Еве, одека ги попрскувам и нешто, ако фати внатре, добро, али ово задолжително сите полеталки се попрскани внатре. Како го правам прегледот? Прегледот го правам што во ова, шишенце, значи задолжително имаме чај. Дали од жалфија, дали од маточина, дали од органо, а полно пати се, случува да направам и мешавина, значи онака како што, го пиеме. И сега со димилката, еден дим од оздола до два дима, еден дил, кога е подигам, подигаме поклопната даска и тоа е се. Димилката се трга на страна и се ја земаме прскалката. Го хренаме рамчето, еднаш, два, три пати го попрскуваме од едната страна, еднаш, два, три пати го попрскуваме од втората страна, тоа се, тоа е прашина, дим од, овој чај, челите се излежуваат, се мирни, комплетно мирни, и тогаш го креваме рамот и можеме да дискутираме каква е состојбата и што треба да направиме. Така, значи, кога го правиме целокупниот преглед, сите рамови кои што ги креваме, ги попрскуваме со овој чај од жалфија, маточина, оригано или домашна, мешавина. Некои еколошки средства за борба против штетноците, исто така како резиме, тоа, значи, она ја, ви кажувам, ја што го корисам, тоа е касот, нозевојот, млечната киселина, тоа е мравијата киселина, оксалната киселина и задолжително оксалната киселина и тимолон. И конечно имаме една табела која исто така ја најдов, ја доработив, ја ги ставив како подсетник што треба да работам во одреден временски период. Тоа значи дека во јануар се посматра колку е падната, има паднати варои на подницата, доколку е 1 до 2. Значи, постои нека, некоја заразеност, меѓутоа ако бројот на паднатите ворова е 5 или повеќе, а доколку вие пчеларкот ви е на подалечно место, поотидете 5 од 1, значи бројот на паднатите ворови ќе го поделите со 5 и ќе видите колку е дневниот пат на ворова. Ако имате повеќе од 5, тоа значи дека во почетокот на март морате интензивно да работите на нешто со што ќе дојде до сузбивање на воровата. Тоа го правам од некаде 15 март, ова е по онај стар пчеларски календар, меѓутоа сега ова се некако поместува напред, меѓутоа секогаш започнувам со касот или нозевој доколку имам проприемено, али задолжително со касот. После 15-ти задолжително ставам рам градежни, ви реков од две причини, поради контрола на воровата, елиминирање на воровата и добивање на трутовско млеко. Веќе по медоберот, значи по 15 јули започнува третирањето со мравја киселина, со тимол, сега веќе имате и разни комбинации, те паштетите, ова било, те она било, и некаде кај мене е тоа 5 декември до 7 декември задолжително правам третирање со оксална киселина. Колеги, доколку успеав да ви го побудам вниманието и доколку успеав на некој начин да ви презентирам што се случува внатре во пчелата, за да може на некој начин да и помогнеме, ви благодарам на вниманието. И доколку има прашања, стојам на располагање да можам да одговорам, доколку секако моето скромно познавање пасното и овој дел, да одговорам на се оно што ве интересира. Благодарам. Почитувани колеги пчелари, присуствувавме на вистина на едно, слободно можам да кажам, одлично професионално и маестрално предавање, кај што се надевам дека секој, е задоволен, некој доби нови сознанија, некој се подсети на она што го, имал порано, мислим, што го имал како искуство, но во секој случај
тоа беше предавање на нашиот искусен предавач, пчелар, извршен, можам да кажам слободно, Срешко Станковски, кој што посебно му благодариме. И мислам дека ова предавање е едно од редките предавања кај што стварно несебично, искрено, сите своји сознанија ги пренесе и секогаш стои на располагање за дообјаснување, за некоја доработка и така слично. Е сега во тој контекст би сакал да ве поканам за со прашања да дообјасниме доколку има нешто што не е јасно и така. Поведете кој сака збор, нека се пријави. Мислам дека темата беше изваредно интересна, така да се надевам дека ќе има и доста прашања. Батеване! Ајде, повели Батеване. Дали може да почне Батеване нешто да зборува? Може, само Батеване би те заболил. Батеване, извини, Вака. Тебе ти ова горе-долу, не горе-долу, него познато. Ти со она што не познато, него ова права бомба, предизвик, ова е вулкан во пчеларството. Ова се најбитните теми, ние остај. Тачно. Како добра матица, добра храна, добри пчели, све добро, ама како, што, ништо. Да. Мислам до сега, наискрено, не заради храброста на Сречко, не. Него чувството за битно е многу, многу, многу е елементарно да се коментира. Па и да. Затоа мора да се коментира. Јас сум како вулкан сега, да ви кажам искрено. Да видиме на Сречко му честито, да биде по-кратко. Да, што се нафати за ваква тема да зборува. Така. Дали ме слушате? Те слушаме. Да, слушаме. Само по-кратко и по-кратко. Видите, Вака Сречко. Ја ве познавам одавна и уште еден, како викаше, како Карајуша, нема да го да те набаѓам, ќе го почитувам сето твое мислење, сите твои коментари, дури ти благодарам што Господ на ова бура од нови сознанија настани. А во интерес на она што се случува околу нас, ние сите гледаме, ама никој не коментираме. Ќутиме дома, броиме мртви, викаме попови и ќутиме. А никој ништо не збори. А многу му благодарам на Сречко за ова. Има нешто што не се слагам, јас се кажам не дека не се слагам. Се кажам јас што мислам. Па луѓето дека заклучат, што ќе заклучат. Меѓутоа, ја имав едно предавање во кој што зборував за галенски препарати, пошто Македонија не произведува званочно лекови. Во едно предавање галенски препарат има 19-20 како суплементи или званични лекови кои може да се прават. Тука е од Хрватска гостинот, таму кај нив има препарат во Бугарија имаше и порано и сега со мравја киселина беше, па со и со други препарати кои што беа званични лекови и се употребуваа против ноземата. Меѓутоа, јас мора да го коментира Сречко еден коментар мој, ако нозема, класичната нозема Цандер, има влегува во дебелото црево, има така наречен половен филамент, едно крамшиче кој се го фрла и се закачува. Али Мирослава Лолин вика, влага се залепува на келијата или влага во неа. Што е битно, значи може ова таа е протозоа спора. Еј каква глупост. Јас се извинувам, некој ми ѕвони на врата. Ја не знам што е ова, малер невиден. Мом, ќе ми опростите, да излезам. Ај. Еве додека Батеване оди до вратата, да потенцирам уште некои работи во врска со ова. Од она што јас го некаде најдов во литературата, која е разликата помеѓу нозема апис и нозема церане. Нозема апис е исто така наречен камшичар и има 32 патевани, извини. Не, јас сега дојдов да го поставам прашањето. Ако, видите, да. Во развојот на обичната нозема има меронти, како се размножува едно од друго, значи се размножува во низ како фунга, како габа. Затоа испаѓа до, иако е ова протозоа, спаѓа од размножувањето им почнува како фунга, како габа. Ама кога ќе се откачат во втората фаза, а тоа е меронти, споронти, споробласти и спори, она се одвојува од домаќинот и се размножува во самата празнина во цревото.
само од себе, затоа што има повеќе нуклеуси, така натака и така натака. Меѓутоа, ова нова вацерана, зашто влага преку мембраната внатре во сите органи, кога на цревата нема крв, нема крвна плазма? Вие зборувавте нешто преска, ама изгледа сте заборавиле дека пчелата нема коска на ферум, иако докторите и го дадоа името на бедрото да се вика ферум, ама тоа е екзоскелетон, тој не создава крвни зрнца, тој нема еритроцити, тие се кај човекот, ги избркавме работите кај човекот и за хемоглобинот, хемоглобинот е 9000 атоми и 4 атоми на железо и затоа они го носат, се наоѓаат во средина во една резонанција и они го носат до алвеолите. Али овде нема алвеоли, има трахеоли, сосема друг орган и поминува преку две други мембрани. Сосема пчелата има друго срце, друг притисок, друго све и треба да се задржиме на тие коментари. Прашањето е, како таа церана отишла до другите кога е скоро иста големина како ноземава класична тандер. Дури и она не се размножувала во ова. Ова некако не ми е доволно објаснето по мене, а мислам дека има решение и така натака. И второ што не се слагам, пошто мислам дека јавно треба да кажам, ја не можам да, како вулкан сум, не можам, ќе експлодирам ако не кажам, значи не може мастото ткиво да биде орган, да биде замена за хепар, за црн дроб. Хепарот е сложен орган. И има прво хепарот има прва храна, вена портае доаѓа до хепарот, го разлага хранливите материи сите. Не може хранлива материја да разлага, тој не е орган, тој е буквално молекула од создадени протеини и тие не можат пред да дојдат, само се разлагаат и се набиваат, како и шекерите исто така може да се набијат и да останат во човечкиот организам. Меѓутоа, тие не може да заменат орган. Орган е орган. Орган има своја функција, има свој крвоток, има свој биоритам и така натака. Значи, не знам дали ме разбрате што сакам да кажам. А прашањето е како се овие... Тоа е посложено, меѓутоа, се ние да се задржиме на... Абе, нема сложено, све е сложено. Све е сложено. Не, све е сложено. Све е сложено и треба да се објасни. Да. А после ќе поставам и прашање за аспергијата. Затоа што, ако ви ја покажа мојата блуза, колку е црна, пчеларска блуза, колку е направена црна, ќе видите, ќе паднете у несрез. Иако сум превземал мерки и знам што работам. И не е само со перење и само со мијење, дека ќе ги ја измиеме. Ќе доаѓаат попови до ова, запамтете го овој ден кога зборуваме за пчелите ние. Јас се возбудувам, јас се извинувам. Се извинувам, ќе се смирам, давам Сречко. Сречко, молим те. Повели Сречко. Е, вака, Батеване, ти си во право во однос на оној научниот дел. Целта мене не ми беше да ја елаборирам науката за ова, него да направам нешто што отприлики ќе се направи една глобална слика, значи во какво состојание се наоѓа пчелата. Да не дискутираме за поедини органи и така натаму и така натаму, затоа што влегуваме во науката и влегуваме во, ќе влеземе во теми, барем ние 99% пчеларите, вклучувајќи ме и мене, кои што не сме медицински едуцирани, за да може во детали да ги разглобуваме сите овие физиолошки процеси. Значи, јас, мојата слика беше да направам, мојата презентација беше да направам едно глобално поимање на поимовите, за да може ние пчеларите од прилике да може да разбереме што се случува. Да разберешиме што е што. Така. Што се случува во пчелата и да ја посветиме внимание. Тоа, значи, целта на предавањето е тоа. Е, сега, што се однесува со овај железото и што со хемоглобинот и што се однесува со трансферинот кај пчелата, јас тоа го прочитав од ова научно списание кое што, како да ви кажам, тоа е од најреномираните институти објавено, и јас не можам да кажам дали е тоа точно или не е точно. Тие вела дека трансферинот кај пчелата ја игра иста улогата што ја игра овај преносот на кислородот од кога ќе го земе од дишните органи да го префрла до клетката и до сите келии. Дали вие, господине Сречко, сте виделе
како изгледаат хемоцитите по форма. Значи, хемолимфа има пчелата, ама во хемолимфата, покрај течности вода, има така наречени органели, лимфоцити, се викаат. Како изгледаат тие лимфоцити? Зашто овде нема пчелата нема крв да има леукоцити. Има лимфоцити. Како изгледаат тие лимфоцити? Барем по облик. И тогаш ќе сватиме кој се бори ове, и кој носи, и кој изврла. И многу јасно ќе не биде. И тогаш ќе елаборираме многу по-детално. Бате, Бане, ќе ти го пратам линкот од ова научна студија, прочитај го. Па после ќе се чуеме да не ги замараме сега овој кажи го страдате ќе ги замараме да ги излечиме пчелите. Ќе ги излечиме сега не го кажа фоне што јас го мислам и што би ви го предложил. Сега не го кажа она што јас го мислам и би го предложил. А што мислам? Ова студија покажа дека железото дека ноземац ране го краде железото од клетките на пчелата. Пчелата останува, значи без железо, а према тоа не можат останувајќи без железо не можат да вршат пренос на кислородот и остануваат како човек на кислородна подршка. Ако не му дадете кислородна подршка, тоа не може да функционира. Значи пчелите се во таква состојба. Предлогот е ние немаме лек против ова. Првиот пасус од оваа студија кажува дека се уште не е пронајден лек против ноземац и ране. Но не повикуваат нас пчелите да кажеме нешто во врска со тоа. И мојот предлог е како да направиме додаток на железото за да може она што е украдено од ноземац и ране да може да ги помог да и помогне на пчелата да одржиме во некоја физичка. Господине Сречко, железото не влегува преку цревата слободно преку мембраната. Влегува преку посебни цевчици со посебен електрицитет. Послушај, електроформа треба. Секоја електроформа на магнетна резонанца во околината може да ја промени фреквенцијата на која што железото може да биде причина за недостаток и од базни станици на мобилни телефони. Да знаете тоа. Една од причината и за сисиди е и близината на базните станици. Они не го докажаа тоа, ама ако се земе дека железото не поминува преку мембраната слободно како другите органски материи, да кажеме шекерот, ќе поминуваат низ цевчици со посебен електрицитет кој што прво го прифаќа клетката и го внесува внатре. Тачно е све, меѓутоа да не идеме во детали, да се задржиме пака поколку може сепе да го разбере. Деталите се го прават, ја прават суштината. По широка елаборација. Не, ние ќе се чукаме по рамо, браво, браво, а нема ништо да кажеме. Е, сега вака. Ве молам, немојте така. Патеване, ако не се кажа ништо, да се кажам со никого. Патеване, ако не се кажа ништо, секој што ќе коментира. Патеване, ако не сум кажал ништо, дозволи да кажам на останатите пчелари. А не си, како не си кажал ништо, дозволи да кажам нешто. Кажа највише ти. Е сега, благодарение на тие отвори Пандорија кутија. Колеги, што кажат вече? Па некој треба да ја отвори. Колеги, вака сега, моја препорака. Повели. Со почетокот на прихраната да го правите. Односно, јас ќе го направам и досега сум го правил и пак ќе го правам со чај од коприва. Зошто? Затоа што, народски кажано, копривата секогаш била таа богата со железо и која секогаш најдобро помагала за оние кои што имале недостаток на хемоглобин во крвта кај човекот. Се надевам дека тоа ќе помогне. Јас не можам да кажам дека ќе помогне, но се надевам дека тоа ќе помогне. Е сега, ако имате, дали тоа во кој сообност да го направите? Дали сега ако имате, ако правите 10 литра, да кажеме, сируп го правите на пример така да направите сируп од 10 литра вода и 10 литра шекер, земете однос, направите 5 литра чај од коприва или ако сакате експериментирате, направите 10 литра чај од коприва, во него растворете го 10 килограми од шекер, направите прихрана на одреден број на пчелни семејства, па во есен ќе дискутираме да видиме дали сме и помогнале, не ли сме и помогнале, дали ни се пчелите во добра, ни биле во добра физичка конструкција, не во добра конструкција. Да не влегуваме сега во Енче една мала дигресија. Повели. Повели. Извините малце. Двајцата една мала дигресија. Сознание затоа што... Ако ми дозволите, може еден
Може повеќе. Повеќе. Значи Среќко, извини вака, секоја чест на предавањето ти беше екстра. Секоја чест и на Ванчо, на сите, секој имаме право, демократијата е тоа. Зашто сите се обидуваме да ја поврземе биологијата на инсектите кои функционираат најмалку по некој сознание 20 милиони години, да ја поврземе со биологијата, анатомијата на човечкиот организам. Поврзувањето на железото кај човекот не мора да значи, не знам дали е така, значи не сакам да кажам, меѓутоа не мора да значи дека е исто со поврзувањето на железото кај инсекти. Така е, браво, дечко. И немојте туку така одма да ги прифаќаме сите. Значи, не тврдам дека е погрешно, ниту дека е точно. Не. Малку да имаме резерва. Тоа само сакав да го кажам. Продолжете, господине Среќко. Секоја чест, многу внимание, многу труд. Некој почна, верувам дека ќе стасаме некаде кај што треба. Се сложувам со ова, се сложувам со ова што кажа, него и се сложувам што Ванчо рече, некој треба да отвори пандорината кутија, ако сум ја отворил јас, тогаш треба и ние да преземеме нешто, па да видиме, не само да чекаме некој да ни каже, него и ние треба да преземеме нешто. Она што ви го презентирам е студија од една од најреномираните светски институти, и јас искрено ви кажам, ви верувам, може би не е точно. Меѓутоа, јас му верувам на тој институт, бидејќи тој е број еден во светот, тој е на ниво на повеќе од докторска дисертација, така пишува во студијата. Јас реков, кој сака да го прочита линкот ќе му го пратам, мој нека ја прочита студијата и после тоа ќе седнеме, ќе дискутираме, ќе видиме дали е тоа ок или не е ок. Друг за прашање нешто? Добро вечер. Добро вечер. Повели го. Вака, поздрав до предавачот, поздрав и до Батевана. Според мене мислам дека Среќко одржа добро предавање, па сакам да го прашам нешто. Вака, во однос на чаевите, односно прво вака, пошто работам, мислам, само 3 години, сум почетник, до сега не сум користил водород пероксид, тоа мислам дека е хидроген 3%, така? Така е, така, да. Значи, имам користено варекина, која мешам, нели, 2:1 или 1:1, и сакам да прашам дали сметате дека тоа е исто е, дали исто дејство има водород пероксид и варекината, значи измешана со дестилирана вода? Не. Значи различно влијание има. Види, она што предходно го зборуваше на предходните состани Батеване дека треба да се прави и дезинфекција на полеталките, по мене најдобро да се направи дезинфекција со водород пероксид, затоа што тој не остава мирис. Ако направите дезинфекција со варикина, варикината знаете како е, таа е доста остава посебни мириси и тешко ќе може таа да се елиминира, да кажеме, можеби од дрвото. Во однос на септичките, антисептичките дејства, водород пероксид е исто така доста добро средство. Јас го помешав 1:1 со... Е, тоа сакав да ја прашам. Го мешате 1:1 со дестилирана вода, така? Како? Го мешате 1:1 со дестилирана вода. 1:1 за надворешна употреба, значи, а исто така можете и со можеби поголема концентрација да ги исперете и хранилките, бидејќи хранилките има ќошкови, тие многу тешко се чистат од она црна мувла. Значи, дали прашање, дали е штетно доколку пример да речеме представање на сироп во хранилката, пример со прскалка, прснам еднаш, двапати, трипати чисто нели по ќошовите за да не фаќа нели мувла од тоа што шекерот стои нели и од топлината, е штетно за тоа што ќе се помеша со сиропот? Најдобро е да имате нова хранилка или да старата да е претходно исчистите и дезинфицирате. Па она што е со мувла ја вадите и ова чистата ја ставате. Тоа ви е најдобро решение. Тоа во ред. Меѓутоа, прашањето што ми е, дали ќе штети таа мала доза на прскање, на пример, речеме две прскања во хранилката пред да се стави сироп во хранилката? А ако пчелите директно него конзумираат, нема да штети, по моја мислење нема так. Да штети. Не. Знаете дека водород пероксид директно се става на отворена рана, која ќе го ставите, тоа е само јасно. Да она када врие и так. Мислам дека нема да штети. Колега, една мала дигресија. Да, да.
конкретно за хидрогенот. Има научни сонзданија. Јас лично го користам, мои роднини пријатели го користат подолго време во внатрешна употреба, директно го пијат. Значи, хидрогенот го пијат за лично здравје. Не остава никакви негативни последици. Како на човечкиот, така и на инсектите. Така. Не биде јака концентрација и бидете убедени дека хидрогенот во пристојна концентрација може да се користи во човечка за многу добри. Јасно ми е тоа, нели, се користи за испирање на уста, тоа јасно ми е. Не, го пијат. Ја лично го пијам, има големо количество на кислород во себе. И тој кислород е корисен заради согорување и прегорување на одредени штетни материи. Добро, фала ви. Са уште некој прашање само. Во однос на чајот. Како го правите, како ние што си го правиме за дома, да речеме, ставате, пример, не знам, една лажица супена на 200 мл вода или? Како за дома, за човечку потреба. Така. Така, добро. И сега уште едно прашање имам, последно, не е поврзано со тема, меѓутоа ќе искористам оваа прилика да го поставам, пошто има многу искусни пчелари. Да речеме кога јас пчеларам со Ланструт, на два спрата, ако двата спрата имаат нели помошни лета, они се ние дупки што се. Дали има потреба од ставање на матична решетка со последно лето? Или не мора да има посебно лето, може да се користи горе тоа лето од вториот сандак, односно од медиштата. Искуство сакам да слушам примери од Сречко и од некои други, ако може. Право да ти кажам, јас работам со Даданблат 10-ка. Работам со Даданблат 10-ка. Мислам дека ми го разбравте прашањето што сакам да прашам. Разбравме прашањето, меѓутоа на темата да се задржиме, треба да прашаме, така ли? Да бидеме коректни. Да, да разбирам, меѓутоа, пошто еве сега, били почнува развојов, а не знам дали ќе има воднина, мислев ако може некој чисто да ми даде негово искуство. Тоа сега да ја довршиме оваа тема, да не влегуваме во други, пошто он кажа дека со Ланструт пчелари, така ли? Подадам лад во ствари, вие за Ланструт прашувате, да не испомешуваме работите, така. Да дозволиме да ќе му одговорите на човека. Да кажа. Добро, во ред. Имаме можност ми нареден пати така. Повелете кој има конкретно на темата. И што ќутите сега? Што не прашате? Па еве нека праша, отворено е кој сака, може да праша. Како изгледаат поднјачите, ако полеталките изгледаат така? Како изгледаат поклопните даски или ќошовите на телата, кај што има, да кажеме, нарушена структура, шајка некоја? Дали и тамо се црни од внатре, да кажеме? И тамо ли со пероксид ќе ставаме или нешто друго ќе употребиме или ќе ги парафенизираме како балинт овој со 700 кошници што е во Војводина, Маѓарот, ја бев дури у Смедерево да го гледам, тој советуваше парафенизирање и на телата, цели тела. Меѓутоа, моје искуство и ја парафенизирав некој тела, парафинот многу лесно се губеше и поново напаѓаше оваа гава. Неверојатен проблем е тоа. Вие, ако го решиме тоа, ама мислам дека не сме зајци, ја нема да кажам. Да те ване извини едно прашање. Јас сум пишал нешто, имам искуство, ама не го зборам вечерва. Вечерва не сакам да го зборам. Да те ване едно прашање. Да правим една дебат. Голема кутија, голема кутија отворена. Браво. Батеване, едно прашање. Да. Дали со пареата на мравија киселина има веројатност дека може би добар дел од тие габи, да ги наречеме колонии, по внатрешноста на сандакот ќе се уништат? Видите, киселините дури може медот, како што ја покажа рамката, пчелите да... киселината да создаде и да создаде јони, и ако има фруктоза, ако негде ви се пчелните семејства во овошни насади или во близина на скапани, паднати овошни плодови кои што не се продадени заради цена најчесто,
се случува поново, наместо да се добие ефект на чистење, да се добие ефект на размножување. И рамките плачат, како тие, да кажеме, ако притиснете затворена келија, ќе пука, она има алкохолно вриење, и така на така, и така да се создава и амонјак и све, и да добивате само поголем проблем, кој што вие уште потешко дали да го решите или, го, или нема да го решите. Аспергилус нигер е својствена за овошки. Таа најповеќе се развива на, како што рече Батеване, на паднати овошки, на скапани овошки. И она црнило што ќе го видите, да кажеме, на јаболката или на друга или на друго овошче кое започнува да биде црнило, тоа е фактички таа гама. Во однос на дезинфекцијата на на улиштата, Батеване, јас од прополисот што ми останува кога сум го правел, значи со четка и со алкохолот од прополисот сум ги мачкал поклопните даски од внатре. И тоа ми е било, тоа ми било, кажи га, една хигиенска заштита и заштита што видиш ти на шагите и на ова другото. Значи со четка претходно ги премачкам и заштитени се со прополис. Тоа е значи оваа тинктура што ја правиме ние прополис од тие капки само може што да преземе. Тинктурата ќе си ја исцедите, меѓутоа она што останува, тоа. Не ја додајте уште алкохол, мул, така што останува. Да, не ја додајте уште алкохол, тоа го размачите убаво и со тоа ги премачкувам. Сега е време на поставување на поилка. Дали сте виделе колку мртви имате на поилката? Многу. Дали сте виделе водата, ако ви е стоечка или имате некако време, каква лигава материја се формирала во водата? Како габата ви се формирала и во таа поилка? Све ви е заразено. Внимавајте, преземете нешто хитно. Јас сум спаничен за да ви помогнам. А ви ако сакате, не морате. Имате план Б, купете пчели и гото. Така е. План Б. Повели господин Зечевиќ, мислам дека сакате нешто да кажете. Како да ќе дојдете до збор? Браво за колегу Свечка Станковског. Свака част за детаљно објашњење, али Батаване увек има план Б, то ми е драго. Добро е, добро е. Треба да, да чуете и некој други како размишља о пчелама, не? Имати добру матицу, добро да несе, добра храна, добро, као садржај из учебника. Прочитати садржај и говорити само по садржини. Шта у книги? Сви автори целе Србије имају исту книгу. Дајте нешто другачије да говорим, па макар и хемија, да видимо шта е. Дали е тој хемоглобин? Зашто има само четири туме? Зашто? Зашто? Да. Зашто е толку валентен да може да избаци тај киселник? Батаване, па преписали смо од Тодоровича војна. Прв е он пош, тако е. Од Тодоровича до сада све су книги исте. Извините за овакву, за овакав слободан коментар, али да, шалимо се. Неће бити баш тако, мислим. Да, Сречко го интересира. Иако гледате, он нема пчели, многу буквално речено, не се такмичи. Мене тоа ми се допаѓа. Ви и Андреја ви кажа, да. Ја не сакам да имам 100. Не сакам, не сакам ни 5. Колку имам толку? Ама јас внимавам, ја ги гајам. Има разлика меѓу гајање на пчели. Ја ги гајам, ги одгледувам, се мислам за нив. А не, пазете, го запалил хеликоптерот и не ги затворил летата, го напунил сандукот со мед, манука и му е гајле колку пчели ќе умрат. Па ја би му забранил со декрет тој да чува пчели у Нов Зеланд. Со декрет, ја да сум председател на Нов Зеланд, забрана. Не, так, забрана. Ама, не, не си не ванец. Зашто забрана? Ако не го шетате, ќе ве прогласат од некој здружение, да, дека го скрна, дека не го одбедувате, не се грижите. Па истото и ова. Ве молам. И вие, јас пчелари, многу видов и пчеларници, на сите им се долните спратови црни. Не е тоа само од дош. Видете, сами од капак, ако сте направили, ставили капак, да кажеме печатарски лим, кој што е со боја од горната страна, со букви, соло. На таа емулзија,
На сама и на таа емулзија дојаѓа црна аспергија, па капе покрај не, па капе на поднјачите. Видете, земете суваретини, спрскајте ги крововите, ќе видите дека ќе ви станат бели. Оп, ја немате аспергијата, оп, ја немате. Па вие треба да се радувате за ваков муавет, што ви го зборам без парија. Добро, Батаване, па реков не ова ќе правиме еден дебатен клуб, нели, сите овие теми... Ама тебе, јас додека те чекам, ја и корона ќе фатам да ти кажам. Не, нема корона, ола. Не, ја додека тебе те чекам да ме повикаш, да зборувам ја јавно, вика вака, крајот, ќе дојде више. Крајот украси делото, така ли? Има една изрека и затоа ова ќе биде како сублимат. Сега, предавачиве што се да ги удостоиме, што се вика да... Абе, Срецко е фантастичен предавач. Ваков, немате... Одличен е, ама видите... Вече, јаготката, јаготката. Само да кажам нешто. Значи, војто предавање, ако 80% од тие што се конзументи така да го слушат и да го разберат, да ти дадеме и нив можност за 5-10% кој стварно е позната тоа технологијата и темата што се вика, може само со некои прашања да се предавач до крај, пошто уште малку имаме време и така. Кој има друг нешто за прашање да праша? Добро вечер, ја едно прашање имам. Околу вака... Влад Пчелар. Не сум толку искусен, ама слушав на едно предавање. Името да знаеме кој сте. Име. Иле. Добро, повели Иле. Конкретно. Поздрав до сите, поздрав до предавачот и до председателот. Едно прашање околу сублиматора за сублимирање ме интересира колку е ефикасен. Ако може подразно, ако има нешто за прашање. Ако се... Кога ќе завршиме, може да дискутираме. Меѓутоа, сублиматорот се уште не е кај нас, не е испитано. Сега е во почетна фаза пробно, така да имаме ние и тема на тоа, а мислам дека има уште една тема во врска со тоа, па така да ќе се дообјасни. Иначе нема некој со искуство што може да каже. От ипак, секој почеток може да донесе и несакани последици, така ли? Ве разбирам, во ред е, доколку може некој нека одговори, ви благодарам многу. Нема проблем. Пошто ги нема кај нас во продажба, така и не се уште... Важи, ако има некој ќе каже, нема проблем. Вече, да кажам нешто. Кажи. Повели. Порано, доста ја употребував млечната киселина, значи 15% и таа беше со сублимација. Значи, али немаше вакви како сега што ги измислува сублиматорите. Јас тоа го иновирав вака. Компресор, значи за сублимација ви треба компресор. Како компресор може да ви послужи компресорот од некој староладеник. Значи ќе го преправите, ќе направите компресор, ќе му ставите на него пресустат и ќе ви треба боца која што ќе собие воздух за да може да го однесете на некој пчеларик што немате електрична енергија. Доколку имате електрична енергија, доволен е и вие и овој компресор. Што ви друго треба за сублимација, ако употребувате, да кажеме, млечна киселина? Млечна киселина. Треба она боца што се става пред она голема боца за киселники што се дава на пациентите во медицинските центри, односно пациентите кои што лежат. Во неа има дестилирана вода, а во овој случај и во таа дестилирана вода влегува кислородот и кислородот до таму 2-3 единици се пушта јачина да проаѓа и му се дава на пациентот. Овдека сега во тоа шишенцето, мислам дека може да се купи и во аптеките, во тоа шишенцето се става 15% на раствор од млечната киселина и на излезот едно црево од фи 1 цол, директно во овие отворите што ги имаме за вентилација се става, се затвора како се вика од сите страни улиштето и го пуштате компресорот, излегува пара, чиста пара излегува и ќе видите дури челите какви мали дупчиња секаде имаат оставено за вентилација бидејќи ќе ја видите парата од млечна киселина која излегува таму. Ова е само за млечна киселина, употреба на млечна киселина, а не за оваква сублимација, затоа што такви лекарства не користам. Не е при загревање, така ли? Тоа е во ладна состојба, така ли? Да. Значи не е со загревање тоа. Не. Тоа е само компресија, така ли? Се ствара и као магла. Да. Тоа ништо, влегува, воздухот влегува во таа боца во која што се наоѓа 15% од раствор од млечната киселина и од другата страна ви излегува пара.
Значи на ладно. Да. Добро, хвала. Одлично, одлично. Друг некој да не сака да праша нешто? Ако има можност, јас да... Горан Повели. Иначе ово предавање со внимание го ислушав и ќе остане забележено дека господинот Сречко првпат, јас не го знаев тоа, го спомна проблемот на поврзаноста на нозема церана и железото и метаболизмот на железото во организмот на пчелата. Ќе видиме по 3-4-5 години дали железото ќе биде суштината на проблемот со нозема цераната. И ќе опрашам Срешко зашто уврска со проблемот на имунитетот не ги допре овие речи ги пробиотиците, дали има некој искуство со пробиотици и дали треба да примениме малце поголемо расстојание меѓу пчелните семејства за да не се мешат толку вирусите и кој би бил за македонски услови оптимален број на пчелни семејства на една локација за да не дозволиме како што во големите градови имаше брзо ширење на вирусот, така и во големите пчеларници и неупотребата на пробиотиците ќе доведи до се поголемо брзо ширење на вирусите. Значи да го, според него мисли, оптимален број на пчели на пчеларник, оптимално растење и употреба на пробиотиците. Шо ќе речи Срешко за тоа? Благодарам за прашањето. Вака сега, оваа студија, ја сметам за озбилна студија, меѓутоа, затоа е препораката, да почнеме да не со обична вода да правиме сируп, него да го правиме со чаја од коприва. Тоа е она народска препорака, да кажам, народски лек, и сега некој ќе каже бабини лекарства. Меѓутоа, во конкретни случаи тоа се навистина бабини лекарства, кои што на некој начин се надевам дека нема да ја излечат, него може би ќе помогнат. И затоа го дадов тој предлог. Немам искуство со пробиотиците, додека за расстојањето и за бројот на пчелните семејствата, состојбата е така. Ако се сеќавате, оние кои подолго пчелара знаат дека одека доаѓа и од ГТЗ доаѓа и од Кооперациона Италијана, од ГТЗ кога ни ги донесо CD-ата, кога ни кажува како се пчелари во Германија, излезе дека на една локација нема повеќе од 16 пчелни семејства. Значи на една локација. А ние сега во еден ваков, да кажам, климатски бесплашен период, имаме по 30, 40, 50, 80 пчелни семејства на едно место. И нормално е дека и инвазијата, и на заболувањата, и залутувањето на пчелите е поголема, па потоа и она наша комбинација и стресување, префрлање од едно во друго, па трето, па и стресување надвор, тоа е што да ви кажам, тоа е за жал за малтретирање на пчелите и сигурно дека со тоа ги размножуваме и вирусите, и габите, и бактериите. Фала. Благодарам. Може нешто да го прашам колегата? Значи, колега Сречко, се беше убаво, секоја чест, време, внимание, трудови, туѓи, наши, своје искуство и така натака. Меѓутоа, нешто цело време ме тера да си го поставам прашањето сам на себе. Каде тука ние луѓето и посметавме на пчелата, конкретно на тема железото, мислам дека и Батеване тука ќе се насмее, каде тука ние луѓето и посметавме на пчелата да не недостасува железото во одбраната, тоа за постигнување на нејзиниот природен имунитет. Дали некој од нас уствари се запраша зашто и го попречивме оној ланец да и недостасува железото, ако е железото, и сега да мораме надворешно со дополнителни примеси да и додаваме
на ваков или онаков начин. Моето прашање е конкретно. Што и фали во моментов на пчелата за да и го нема тоа железо за да го стекне имунитет? Благодарам за едно вакво одлично прашање. Значи, вие ја погодивте темата, она што ја сакав да предизвикам, а тоа е да предизвикам внимание кај вас, да почнеме сите заедно да размислуваме на ова вие што сега што го кажувате. Значи, одлично беше прашањето. Е сега, која е причината зошто фали железото? Тоа научната студија го докажува, меѓутоа тоа е сосема комплексно прашање. Една од причините е вароа. Комплексно прашање. Значи, една од причините е вароа. Што? Ја слабне пчелата. Дозволува да ја нападнат и вирусите, и габите, и бактериите. Значи, одека е сега габата, тука е нозема церане. Нозема церане и ова другата нозема, која е по-штетна, тоа науката се уште го нема докажено, бидејќи едно научно истражување кое што го сретнам кажува дека постои разлика помеѓу овие две ноземи церани во однос на нивната конфигурација. Батеване се обиде тоа да го презентира на сосема стручен начин кој што искрено да кажам јас не го разбирам и не би требало да го разбирам бидејќи тоа е сосема тоа е од повисоко ниво од мене. Јас само можам да дадам некој предлог или да усвојам некој ваш предлог. Тоа е дека овој недостаток на железото го предизвика нозема церане, кој што реков се разликува. Значи, која поточно добие две ноземи церане, не можам точно да кажам, нити науката знае го предизвикува сето тоа, затоа што, како што реков некаде, кај што прочитав ова, нашава нозема апис имала 32 камшичиња, ова и била добро чудна, а ова другата имала 28 камшичиња, се разликувала, па била злочудна, што била црбите, односно да го употребам зборот, била карциногена. Yes. А по однос на сродството, пак да го употребам речникот на нашиот инфектолог, кој рече дека овие се сестри, кога објаснуваше ковидот и оние другите вирусите, е иста е споредбата како овие две ноземи имат исто име, меѓутоа не се сестри, него се братучетки, може би од второ колено, со тоа што ова втората е она зломната што викаат англичаните evil, а ова другата е добро чудната нашата и од кој што може некако да се спасиме, да се заштитиме. Али ме радува што веќе човеке треба да почне да размислуваме на тема како да направиме нешто да направиме. Дали тоа ќе бидат бабини лекарства или ќе бидат, али нешто мораме да направиме. Еве ја сега, тоа првото што ми текна е да го надокнадиме железото, бидејќи ова студија кажува дека и фали железото на пчелата. Сега ние не можеме да ја отепаме нозема церана, затоа што втората реченица во таа студија беше дека нема лек против нозема, се уште не е најден. Меѓутоа можеме да направиме додаток. Со суплементи не можеме да го направиме затоа што железото може да биде како суплемент, односно да ги убие килиите, меѓутоа еве, се обидеме со наредски лекови, ќе даваме чајче, ќе вржеме крпа околу главата, малку со кажи го оригано, кое што исто така е антибактериско, жафијата исто така е антибактериска, се надеваме дека на некој начин ќе ѝ помогнеме со железото, може би ќе направиме некој додаток од она што ноземата ги го украла, меѓутоа ете така да ја подбутнеме малку, за да може да ѝ дадеме ветер во едрото, за да може таа максимално да се ангажира, односно колку што може да се ангажира во една вака состојба. Али ме радува што веќе започнуваме во тој правец за размислување. Благодарам, извинете. Со нешто мора се почне, така ли? Нешто мора се почне. Така. Вика и најдолгиот пат секогаш започнува со првиот чекор. И така. А сите тие напред што викале ура, тие паѓа. Значи, тие загинуваат, остануваат тие од позади и после тие ги делат функциите. Така. Тие се генерали. Да, тие се генерали. Остануваат генерали после, тачно. А они ура што викаат, тие ги изеде помрачината. Така. Јас сум од тие ура што викаат. Тие ќе ги читаме во историја. Јас сум од тие ура што викаат. Така. Има ли некој да го праша нашиот вечерашен извртен предавач уште нешто или па да привршуваме како сакам? Мислам дека темата беше стварно изворедна и добро што беше Батеване ова представува се еден
еден нов пристап како еден вулкан во ова што се вика, пошто многу работи се отворија и редно беше вака да се нешто да се почне со еден ваков почеток, да не речам проект така. За прашање има ли некој? Ако нема да се заблагодариме на вниманието. Ако имаш нешто венче ти друго да кажеш, продолжи. Еве ја да му да го прашам Сречко, не го слушнав во овој период дали поднячите сега ги чисти, не на вакво време, на валадно, значи, тела поднјача дали ја чистите, не само влезо, како чистите целата поднјача. На сите пчелни семејства имам антиворова решетки. Имам антиворова решетки. Тие сум ги правел јас. Значи не се оние куповни кои што диктуваат 100%. Значи сум ги правел јас и испод та антиворова решетка на некаде расстојание од сантим, сантим и пол ставам лим. Имам лим ставен. Тој лим, значи тој лим го вадам со метличката, чистам све што има паднато, поготово ако има вода на врзаност на кој што може аспергилус цитрус, односно аспергилус нигер да се фати или некоја друга габа, чистам и го завртувам од другата страна. И повторно го ставам внатре, значи од другата страна е чист. Просторот помеѓу лимот и антиваровата решетка е толку голем да ја имитира старата трнка. Значи ја имитира старата трнка. Значи ја а сега кога ќе започне апсолутно кога ќе започне пчелната сезона, сите лимови ги вадам, значи од дозволо останува комплетно само антиваровата решетка и лимовите ги ставам тек дури таму некаде пред зазимување, али ви кажувам дека има по еден прст празен простор и секогаш ја имитира трнката и има вентилација. Значи тоа се несовршени по мене подници, меѓутоа по мене вршат одлична работа, поради вентилацијата. Функционални се, да. Благодарам. Добро. Друг некој, ако нема, да му се заблагодариме уште еднаш на вечерашниот предавач. И... Венче. Сакате да прашате нешто? Ја ќе само да кажем да... Још једном са задоволјство сам пратио вечерас овај колегу Сречка. Hvala na jednoj lepoj analizi, hvala na smelosti da se govori o nečemu, a vidim Batavane je pitao da li se koristi timol i od mravlja, kiselina i drugi preparati za borbu protiv nozema. Sinoć je kolega Alijagić nama držao predavanje koji je rekao da dobra praksa je borba da ne dođe do gubitaka. Svetska nauka poznata je nama svima da se bori pčelarska nauka svetska, da se bori da nađe preparat koji bi direktno uticao, ali nažalost ako ne primenimo sve ono što dobra pčelarska praksa govori, ne možemo se nadati ni dobrom rezultatu. Naravno, eksperimenti i sve ono što se čuje na predavanjima je vrlo korisno, vrlo lepo, vrlo poučno i ja sam zadovoljan što sam večeras prisustvovao ovako jednom lepom predavanju i hvala gospodinu Srećku i hvala Venče vama svima. Ja vas pozdravljam iz Srbije i želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala profesore. Hvala i vama. Živeli. Živeli. Pozdrav ušte jednaš i tuka bi go završile večerašno predavanje. Gledame po naredni otvorni. Pozdrav do site. Pozdrav. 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 Ajde će.